Десетина граѓани кои секојдневно спортуваат и се искачуваат до локалитетот Светилија над градот, денеска со реакција до нашата информативна редакција во нашата телевизија, велат дека секојдневно се сведоци на нелегалната сеча до трим патеката. Овој пат дрскоста на дрвокраците отишла до таму што почнале да ги сечат и дрвјата веднаш до Ловен дом. Неколку пати ѕвонеле на полиција, но реакција нема ниту од СВР Струмица, ниту пак од шумска полиција. Велат, ги гледаме како секојдневно се товарат запрежни возила и без никаков проблем слегнуваат во градот. Денес го контактиравме и првиот човек на Шумско стопанство Беласица, кој вели дека токму за Ловен дом дека немаат никаква ингеренција. Појасот околу урбаната средина бил надлежност на општина Струмица. Ако станува збор конкретно за Ловниот дом, значи станува збор за урбано место, значи во урбаните средини ние како заштита на шумите или како претпријатие немаме ингеренции. Мислам дека секоја општина во овој дел треба да најде начин за заштита на она кое што е во нивна надлежност. Значи, искрено, ние не одговараме за она што се случува во урбаните средини. Дури и во полето, каде што навистина нашите ингеренции се во рамките на шумско-стопанските единици. Каде завршува границата на шумата, тука завршуваат и нашите ингеренции. Што значи, мора да бидат известени одредени други институции кои што ќе мора да најдат заеднички јазик со институциите како МВР и така натаму, да преземат одредени активности, се со цел спречување на уништувањето на тоа што е околу населените места, затоа што тоа е слика на средината во која што живееме и навистина е жално да се случува тоа нешто. Од општина Струмица денеска беа категорични дека години наназад немале никаква ингеренција за шумскиот појас како заштитна зона над градот и урбаните места. До пред осамостојувањето на земјата со овие заштитни зони управувало јавното комунално претпријатие Комуналец, но на една од седниците на Совет била донесена одлука по целосно владение и управување на урбаниот шумски појас над градот да раководи Шумското стопанство Беласица Струмица. На нелегалната сеча над градот не реагираат ниту шумска полиција, која е под јурисдикција на Министерството за земјоделие, а очевидците на сечата, долж трим патеката, почнувајќи од најниската точка, Ловен дом, велат дека додека институциите се објаснуваат под чија надлежност е урбаниот шумски предел, дрвокраците ќе го соголат ридот над градот.